СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ се во партиски калкулации и дебата кој е вистинскиот победник, а кој губитник на вчерашните локални избори. Споредбените анализи со изборните резултати од минатата година покажуваа дека ВМРО-ДПМНЕ и ЗНАМ имаат изгубено по речиси една третина од гласовите. Падот на ВМРО-ДПМНЕ е фантастични 135.000 или 30,8% од гласовите, а ЗНАМ паѓа од 56.200 на 38.034 гласови, односно е најголем губитник и има изгубено 33% од гласовите. Соопштија од СДСМ. Од друга страна, од ВМРО-ДПМНЕ велат дека СДСМ и Филипче се целосно декласирани и дека тој треба да си даде оставка, бидејќи го изгубил бастионот Струмица, а во Скопје СДСМ не влезе ниту во вториот круг. СДСМ во Скопје е петта политичка партија. Не втора, не трета, не четврта. СДСМ во Скопје е петта политичка партија, што јасно ја покажува волјата на граѓаните и јасната доминација на ВМРО-ДПМНЕ во Скопје. Убедливо, во првиот круг, победивме во бастионот на СДСМ Струмица. Во Струмица ВМРО-ДПМНЕ ќе има градоначалник после 20 години. И не само тоа, туку ќе имаме и мнозинство во Советот. И разликата е толку голема, што е нешто што досега е невидено на избори во Струмица.